Угинати животни покрај обиколниот пат околу Кочани со денови стојат и се распаѓаат, при што шират неподнослива реа, предизвикуваат морничав призор и ја загадуваат животната околина. Најчесто кучиња згазени од возила кои се движат по брзата сообраќајница остануваат фрлени или оставени на само неколку метри од оризовите ниви. Околу нив се собираат чавки и други птици што предизвикуваат уште поголема морничавост. Таквите мрши во распаѓање претставуваат потенцијална опасност и за луѓето и за земјоделските култури, токму во време на пролетната сеидба. А за тоа колкава е човечката неодговорност зборува примерот со фрлената кожа од покрупно животно, кое исто така е во распаѓање и од која се засмрдува околината. Сето тоа се случува покрај мошне фреквентен пат и сред оризовите полиња, кои деновиве се полни со земјоделци кои ги извршуваат пролетните активности. Ако поедини граѓани покажуваат крајна неодговорност и фрлаат секаков отпад на несовесни локации и со нив одговорните тешко може да се справат, тогаш барем службите на комуналното јавно претпријатие Водовод или Македонија пат би требало да реагираат во вакви случаи, сѐ со цел да се спречат некои последици по здравјето на луѓето и на вкупниот животински и растителен свет.